We want to do something that will make a significant change for the better, for Macedonia, for the country that we both love. На база на собраниот отпад имаме подпишана соработка и меморандум со Министерство за земјоделство и шумарство и водостопанство за секои 10 килограми собран отпад во Генералка Викенд да пошумат и да посветат по едно дрво во рамки на нивните годишни програми за пошумување, така да во изминатите две години, благодарение на Министерство за земјоделство и шумарство и со поддршка од национални шуми, посадивме 100.000 дрва на територијата на Петровец и најголемиот број околу езерото Младост во Велес. Оваа година е четврт пат, Генералка Викенд. Продолжуваме до 2031 година, кога ќе имаме чиста земја. А освен 400 локации во 81 општина се чистат и локации, односно диви депонии кои што се наталожени во изминативе 20 години во Националниот парк Шарпланина. Таму веќе чистевме 3 дена заедно со вооружените сили на нашата земја, со ЕБР специјалните единици и специјалната единица Тигри од МВР, со Националниот парк Шарпланина и ренџерите, вработените таму, со ЦУК и со поддршка од Црвен крст кој што се грижи за безбедноста на сите учесници. Every year we choose a different location for a starting event, and 2 years ago it was Vodno, 1 year ago we were in Jegunovce, and this year we thought, because it's a very special year for us, and this year we have the first time all 81 municipalities contributing to Generalka Weekend in the whole country, so beneath, above all ethnic and political borders, age, everybody in this country is united in Generalka Weekend. This weekend, it's a historic weekend for one purpose, to clean the waste of the past, to enable a green future. Во 2023 година, минатата година, која беа вклучени 51 општина и Националниот парк Шарпланина, имаме бројка од 20.000 волонтери кои што беа вклучени на сите над 300 локации. We chose Kaleb because it is the center, it is the heart of Skopje, and Skopje is the capital of this country. And for this, we thought we're gonna choose a very special place that has a lot of history and a whole and a huge symbolic value for Generalka Weekend, as well as for the people in this country. Дом не е само станот или куќата и дворот во кој што живееме, туку дом ни се сите улици, сите тротоари, паркови, езера, планини и затоа треба да се грижиме за нив. Со тоа што се грижиме за нив, не се грижиме само за животната средина, туку се грижиме за нашето здравје. I don't want to miss that one. It is a Macedonian project. It is not induced by any other country. It is Macedonians who are doing this for Macedonians. It is born in this soil, this idea. And it's the people who are doing this are born on this soil and they take care of their soil, they take responsibility for it. And this is something that is positive, and this will give a perspective for younger generations as well.